Шумски пат од 4 километри ја кочи инвестицијата од 1 милион долари во малешевијата на братот и сестрата Бетински од Чикаго. За 4 години, откако ја почнале инвестицијата, тие во одржување и проширување на патот инвестирале 30.000 долари, но секој дожд или претоварен трактор или камион со дрва, патот го уништува. Имаме доста добро разбирање, доста добро разбирање до владата и премиерот Груевски за сите напори што ги, овај, прават за странски инвестиции во нашата држава и затоа очекуваме поддршка од сите одговорни фактори. Патот е во надлежност на Македонски шуми. Тој пат е од голема важност не само за развојот на туризмот, за кој ние, младите кадри, очекуваме вработување, туку патот кој е во надлежност на државата и има значење и за противпожарна заштита на шумата. Досега братот и сестрата Бетински инвестирале 500.000 долари за хотелскиот комплекс на 5 хектари површина на Кукута. Доведовме ја струјата, го затворивме објекот со врати, вратници, со столарите го затворивме објекот и, овај, сега ќе ја разведеме и водата. Ја замислувам Кукута и Тринити Резорт како рај, малешевски рај на земјата. Ќе опстануваме и кооперираме да негуваме природата. Градоначалникот Драги Наџински потврди дека се работи за шумски пат и дека јавното претпријатие Македонски шуми е запознато со потребите од изградбата на тој пат. Според Наџински, останува на Македонски шуми да направи техничка документација и доколку нема средства за негова реализација, општината заедно со инвеститорите ќе бараат начини тој пат да се изгради.